Денес кај сме во посета на Обштина Прилеп, заедно со градоначалникот Јовчевски, заедно со кандидатите за пратеници, да го најавиме големиот народен митинг кој што се случува во понеделник, тука во Прилеп, во 20:30 часот, и би сакал да ги поканам сите жители на Обштина Прилеп и околните обштини да ни се приклучат, да слушнат и од мене, и од председателот на партијата Христијан Мицковски, и од идната председателка Гордана Силјановска-Давкова, зошто на Македонија и се потребни промени, и зошто, како што велиме, Македонија треба да е повторно твоја и повторно горда, и зошто Гордана Силјановска-Давкова е најдобриот избор за председател на Македонија. Во таа насока можам да кажам дека денес имам исклучително плоден ден. Со задоволство можам да кажам дека во населеното место Канатларци, благодарение на работата на градоначалникот и на Советот, решивме деценијски проблем, имено од денеска граѓаните имаат чиста вода за пиење, која што стига до секоја куќа во Канатларци, што е решавање на деценијскиот проблем. За Канатларци, веројатно Стево Пендаровски не ни слушнал во животот, нити знае каде е на мапата, но ние ги решаваме проблемите. Во насока на решавање на проблемите, во следниот период планираме работиме доста за Прилеп. Согласно нашата идеја за децентрализација на финансиските средства, Обштина Прилеп во еден инвестицијски циклус од 4 години, директно од државата ќе добива најмалце по 8 милиони евра, што е најмалце 32 милиони евра само за Обштина Прилеп, што значи дека во рок од 4 години ќе треба да ги решиме сите инфраструктурни прашања во Обштината. Дополнително на ова, се залагаме уште за неколку клучни проекти за Прилеп и за Пелагонискиот регион. Прво е конечно завршување на експресниот пат од градско до Прилеп. Тоа е пат кој што 7 години сада само и дуи не можат да го завршат и е пат символ за неспособноста. Ветуваме дека во рок од најмногу 2 години комплетно ќе биде завршен експресниот пат во трите делници кои што одат од градско до Прилеп. Во моментов се градат првите две со многу спора динамика, третата воопшто не е почната. Ние ветуваме дека во рок од најмногу 2 години ќе има експресен пат од градско до Прилеп. Како што ветуваме исто така дека во рок од 4 до 5 години ќе се изгради автопат од Прилеп до Битола и до границата со Грција. Исто така, ветуваме дека ќе изградиме обиколница на градот Прилеп, со која што ќе се растерети товарниот собраќај во Прилеп. Оно што можам да кажам за многумина кои што ме сретјаваат деноиво. Планираме драстично зголемување на пензиите. Имено пензионерите ќе добијат само во првата година зголемување од најмалце 5000 денари, а планираме и сериозно да се посветиме на здравството. Болницата во Прилеп, чиј што директор е поставен уште во времето на Венко Филипче, која што држи неславни рекорди во време на корона кризата, ќе добија комплетно нов систем на организација, кој што пред се ќе значи кинење на корупцијата. Да најавам дека за тоа многу ќе зборувам во следниот период, со цел прилепчани и сите оние кои што гравитираат кон Прилепската болница да добијат соодветна здравствена заштита. Благодарам на сите на вниманието и да ве поканам во понеделник во 20:30 часот да се видиме заеднички и да ви кажеме на сите вас зошто мислиме дека Гордана Силјановска-Давкова треба да е новиот председател на Македонија.